Денеска со мене гостин во дневникот на телевизија Висе, добро прочуениот и познат на јавноста Ристо Тасев. Ристо, кажете ни на што се должи вашата посета денес, која во позадински е со уште 4 девојчиња? Добар ден на вас и на вашите гледачи. Денешната посета на вашата телевизија се должи на Младинскиот новинарски клуб, кој работи при Центарот за истражување и анализи Новус во рамките на програмата на Младинскиот образовен форум од Скопје. И за прв пат годинава во Струмица го имаме овој Младински новинарски клуб. Јас работам со овие млади девојчиња и момчиња кои се заинтересирани за нашата професија и многу се радувам што со голем интерес ги следат сите досегашни предавања. Ние почнавме со предавања некаде таму во октомври и поминавме повеќе предавања, дел се практични, дел се теоретски. Претходно бевме и во посета на Експрес радио, еве денес сме во посета на телевизија ВИС. Почнавме и конкретно да работиме, младите новинари почнуваат да работат напишување на вести. Претходно кога учевме теоретски за телевизијата, дел од нив и подготвија и прилози, кои веќе се подготвени и ќе имаме некаде таму завршен настан, крајот на мај, почетокот на јуни, во кој ќе бидат презентирани нивните трудови и видео прилозите и сето нешто ќе сработат. Сигурно во рамките на Центарот за истражување и анализи Новус имам една замисла, една идеја да се одржи еден голем завршен настан, бидејќи покрај нашиот клуб на Младинскиот образовен форум работат уште и клубот за артивизам, учиме право и дебатниот клуб. Значи, повеќе млади луѓе поминуваат низ Новус, секој според својот интерес. Она што денеска го видоа нашите млади новинари тука кај вас, се надевам дека ќе им остане прво во длабоко сеќавање, го има тоа искуство да застанат за овој пулт кај што сме сега со вас и се надевам дека барем оваа посета денеска во ВИС кај нив ќе разбуди дел од таа новинарска радозналост за да ги почувствуваат убавините, но и лошите работи на нашата професија. Во секој случај за мене се повеќе убави, помалку лоши. Меѓутоа да видат конкретно како се создава телевизиски новинарски производ во овој случај денеска, да ја остатат, да ја почувствуваат атмосферата во студиото и да видат како навистина оди она што го гледаат во етер. Како е од таа страна, како е од другата страна. Драгица Трајкова е член од новинарскиот клуб, ја имаше можноста денес заедно со Ристо Тасев да дојде со таа група на девојчиња во посета на студио на телевизија Виспа. Драгица, моја именачке, ајде да поразговараме за твоето искуство од денес. Што мислиш за денешната посета и како е низ призмата на некој што учи? Денешната посета е посебно искуство за мене, бидејќи од секогаш сум имала желба за новинарство. Со самата посета можев да се запознам повеќе со оваа професија. Благодарна сум што имав ова можност денес за ова искуство, што дефинитивно ќе остане еден добар спомен за мене. Данче Кирова е локален координатор на Младинскиот образовен форум и таа низ позицијата на координатор ќе ни каже збор двапа кој е нејзиното искуство денеска во телевизија Виси, како таа гледа на тие практики кои се одржуваат се со цел доближување поблиско на младите до објективот. Најпрво здраво, ви благодарам за поканата и ви благодарам за гостопримството денес. Можам дефинитивно да кажам дека како локален координатор на Младински образовен форум, покрај тоа што секоја недела одржуваме редовни средби со сите клубови, покрај новинарскиот и дебатен клуб, учиме право и артивизам. Мислам дека најбитно е ова практично искуство кое го стекнуваат младите средношколци од Струмичкиот регион, да видат како е тоа што секоја недела го поминуваат на теорија, како е да биде во пракса. И мислам дека тие позитивни искуства кои дефинитивно ќе пресудат за понатаму за дали тие сакаат да се занимаваат со новинарство, дали имаат желба да го прават тоа и да сватат фактички што е целата убавина за позади таа професија.